Ставен е топол пот во три училници во Основното училиште „Климент Охридски“, работилници и мерки за превенција од искривување на рбетот кај учениците, набавка на машина за чистење канализација, одбележување пешачка патека до планината Голак, се приоритети кои Делчевци ги одбраа на четирите форуми во рамките на проектот „Здружени сили за заеднички интереси“. Начнати беа и многу други проблеми, кои што треба да се решаваат во следниот период. Тоа е опремување на сала за венчавки и одржување на седници на Советот на општина Делчево. Друг приоритет беше набавка на пластифицирана подлога за играње на кошарка 3 по 3, тоа е нова олимписка дисциплина. Исто така, како приоритети беа спомнати набавка на громобрани, набавка на апарати за мерење на амбиентален воздух и уште многу други навистина интересни предлози. Од јануари следната година ќе биде отворен повикот на кој ќе можат да аплицираат граѓански организации кои се регистрирани во општина Делчево за средства во висина до 360.000 денари. Проектот кој што ќе биде избран да биде финансиран, ќе биде избран од тимот на донаторот, од комисија составена од тимот на донаторот. Сите оние проекти кои што нема да бидат финансирани во оваа фаза, ќе бидат ставени во акцискиот план на општина Делчево за 2019 година, имајќи во предвид дека за оваа година е многу краток рокот за да можат да бидат имплементирани. Проектот „Здружени сили за заеднички интереси“ се имплементира во 12 мултиетнички општини, а е поддржан од ИПА програмата за поддршка на граѓанското општество и медиумите. На крајот ќе се заокружи со доделување на субгрант, односно мал грант од 3 до 6.000 евра, проект кој што би требало да ги иницира натамошната соработка помеѓу невладините организации, граѓанските организации и општината. Се во цел на користење, значи, на моментот заедничките интереси како алат за понатамошна соработка. Проектот е имплементиран од ЦОСВ и ЦГИ од Прилеп и Антик од Скопје, невладината КАМ Делчево како менторска организација за проектот во соработка со општина Делчево.